Пробацијата е моќна алатка во кривично-правниот систем. Таа е стручна служба организирана на ниво на сектор во Управата за извршување санкции, која врши надзор над извршувањето на алтернативните мерки и условниот отпуст со заштитен надзор и врши проценка на ризикот на обвинетите во текот на судската постапка. Во нашата држава многу малку луѓе слушаат или пак ќе слушнат прв пат дека постои пробација. Пробацијата во државата е од 2015 година донесена. 2016 година е одложено действие. Од 2017 е почната првата канцеларија. Од тогаш до сега имаме 11 канцеларији, 28 вработени. Имаме завршено твининг проект со германска екипа и Холандија заедно твининг проект. Ова е втор проект кој што се работи на едукација на пробацијските службеници. Исто така, во склопот на таа едукација на пробацијски службеници се обидуваме да бараме од експертите што доаѓа од надвор да бидат на ниво суди, затоа што судиите секогаш кога се слушаат со суди гледаат некако попозитивно на работата и сметам дека оние што ја применуваат активно пробацијата, кога ќе кажат на нивните колеги овде во Македонија, е многу појасно и поприфатливо. Управата за извршување на санкции и тимот на проектот поддршка на Европската унија за владење на правото финансиран од Европската унија денес организираше тркалезна маса во Битола на тема поголема примена на алтернативните мерки. Иднината на затворскиот систем е пробацијата, затоа што таа е многу поекономична и пофункционална. Таа допринесува да некои семејства останат заедно, да осудените лица си ја задржат својата работа, својата екзистенција, така да има многу бенефити. Целта на тркалезната маса е дискусија за градење на капацитети и зголемување на знаењата на клучните институции во процесот на имплементација на алтернативните мерки, како до поефикасно балансирање помеѓу предностите и недостатоците во конкретни случаи и ефективно справување со предизвиците при примената на алтернативните мерки. Имаат обврски во целиот период додека трае пресудата да соработуваат со пробацијската канцеларија и со пробацијските службеници. Ние имаме можност да правим и теренска посета, доколку има обшто корисна работа изречена, така да е многу корисна алатка и го проширува дијапазонот на казни кои што им стојат на располагање на судиите. Имаме во пракса, тоа вчера го зборувавме во гостивар, да статистички гледано судовите навистина преминуваат ова алтернативна казна, меѓутоа најчесто тоа е условна осуда без надзор. Тоаш ние перцепираме дека тие не се ни казнети, не се ни осудени. Тркалезната маса беше организирана за ова апелациона подрачје, а за искуствата од примената разговаравме и со судија од кривичниот суд во Скопје. Да, нема многу предмети на ниво на цела Македонија, меѓутоа на ниво на основен кривичен суд Скопје, може да се пофалиме дека највеќе ја применуваме пробацијата. Започнавме уште веднаш 2018-2019 година и секоја година се зголемува бројот на предмети. Сега за сега сме неколку судии кои што предничиме во пробацијата и се стремиме кон тоа заедно сега на овие тркалезни маси со овој проект да го пренесеме нашето знаење на другите колеги од другите градови за да применуваат повеќе алтернативни мерки, пробацијските службеници да го вршат надзорот над одлуките на судот. Значи судот може да изрече заштитен надзор кој што ќе се однесува на време на проверка додека трае условната осуда и каде што се даваат мерки на заштитен надзор, на пример лекување на доколку се работи за зависник од наркотични средства или од алкохол, доколку се работи за лица кои врши семено насилство, може да се прати во прв семен центар, таму да се третира, да му се одржуваат сеанси на некој начин, за да може тој да се коригира понатаму во своето однесување, понатаму забрана на дружење со лица кои што лошо влијат, како добра мерка е вработување на лица кои што се економски имаат проблеми со ниски примања, низок социјален статус. И сите овие мерки, доколку самото осудено лице ги применува во периодот во кој што го определил судот, а пробацијската служба го контролира, тогаш тоа лице сметаме дека ќе се ресоцијализира и нема повторно да се јави како сторител на кривично дело.
Ова беше последната тркалезна маса од вкупно 4 кои се одржаа со представници од релевантните институции низ Македонија. Се дискутираше во Скопје, Штип и Гостивар. Проектот е дизајниран да ги поддржи релевантните институции кои работат на полето на правдата, организиран криминал, борба против корупција и промоција и заштита на основните и човековите права за подобрување на нивните капацитети, ефективност и влијание. Целосно е финансиран од Европската унија, а имплементиран од Лудвиг Болцман Геселштаф, Институтот за основни и човекови права, Министерството за внатрешни работи на Република Словенија, Министерството за правда и јавна администрација на Република Хрватска и Центарот за меѓународна правна соработка. До сада у нашем раду 44 000 предмета.